Почитувани, во првите две години од мандатот на владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, реализирани се бројни мерки и проекти со кои ја унапредуваме детската заштита и ги подобруваме условите за детски развој и работа на воспитувачкиот кадар. За две години изградени се 23 градинки: Куманово, Валандово, Конче, Пласница, Чашка, Центар, Пробиштип, Карпош се дел од општините кои добија нови градинки во изминатите две години, а до крајот на годината ќе профункционираат 13 нови градинки. Буџетот за изградба, адаптација и опремување на градинките за 2019 година е зголемен за 300 проценти. Инвестираме во нови објекти и програми. Нашата цел е за 4 години да го зголемиме опфатот на деца во градинките за 50 проценти. Секое дете ни е важно. Покрај изградбата на нови и проширување на постоечкиот капацитет, постојано се вложува и се подобруваат условите за работа на кадарот во градинките. За 75 проценти го намаливме бројот на деца сместени во институции. Сите деца од Специјалниот завод Демир Капија и од установите 25 мај и 11 октомври веќе живеат во мали групни домови или згрижувачки семејства. За само една година реализирани се 1000 нови вработувања во градинките, а од нив дури 900 се на неопределено време, со што се обезбедува сигурност и стабилност на работното место. Платите за вработените во градинките ги зголемивме за 5 проценти и ќе продолжат да растат. Почитувани, во изминативе две години покажавме како се работи одговорно, домаќински и во интерес на граѓаните. Како сериозна партија, остануваме посветени на реализација на мерките што обезбедуваат унапредување на детската заштита, нови работни места и повеќе пари за граѓаните. Благодарам.